Господине Шербеџија, ви честитам. Ова е многу малку што можеме ние да го сториме за вас, во споредба со она што вие сте го сториле за Македонија. Особено ми е задоволство и чест што оваа година наш лауреат на ова 12-то издание на Актерот на Европа ќе биде еден од врвните светски актери, господинот Раде Шербеџија, кому вечерва ќе имам чест и задоволство да му ја предам наградата Актерот на Европа. Човек за кого што не треба да се трошат зборови, актер за кого не треба да се трошат зборови, навистина тој го достигнал врвот во светската актерска уметност, еден од можеби петмината најдобри актери на светот на сите времиња. Оваа година е посебен празник за историјата на овој фестивал, бидејќи една од најголемите фигури на светската театарска и филмска уметност Раде Шербеџија е гостин на Актерот на Европа. Овој фестивал е формиран 2003 година, кога Европската унија го прогласи езерото за меѓуграничен парк и започнува со трите јазици на езерото, грчкиот, македонскиот и албанскиот, со идејата на Жан Моне дека да се гради Европа значи да се гради мир. Оваа година е прогласена за година на мирот, бидејќи има 100 години од Првата светска војна. И вечерва се радуваат со нас сите љубители на Раде Шербеџија од целиот Балкански полуостров до Москва, до Вашингтон, до Лондон, до Лос Анџелес, до сите меридијани каде што неговото име е синоним за вечно. Значи, ние го гледаме, тој е вечно млад и вечно жив ќе биде и во минатото, и во сегашноста, и во иднината. Што за мене представља та награда? Mnogo, zaista mnogo. Jer ona dolazi od jednog trenutka, posebnog trenutka, koji je ovaj gospodin započeo sa druženjem ova tri naroda susjedna. Svjedoci smo jednog užasnog života koji živimo. Ovo je 2014. godina nove ere. 2014 godina je bilo više ratova nego mira na ovoj planeti. 2014 godina je bilo više zla i teških trenutaka nego lijepih trenutaka na ovoj planeti. Svaki pokušaj koji zbližava, koji ima u sebi namjeru i želju da zbližava narode različitih vjera, kultura, mentaliteta je velika stvar. Zato ja čestitam ovom mom prijatelju, dramskom piscu, koji to zna iz dramske literature, da je to jedina prava stvar u životu. Biti pozitivan, biti dobar, širiti ljubav, osjećati bratstvo među ljudima. I zato sam posebno počastvovan. Možda mi je ovo najdraža nagrada što upravo dolazi iz ovog kraja, jer je i moj život od mladosti, sad ne kažem mladosti, evo to takav je, ali od moje zrelosti, gdje sam bio čovjek poznat u nekoj zemlji koja se zvala Jugoslavija i koja je završila u jednom užasnom, užasnom ratu. Sam bio od samog početka protiv tog rata, što sam bio od samog početka na strani onih ljudi koji su želi da zaustave rat i da pokušaju da se to zlo ne desi. Zato primam ovu nagradu sa specijalnom radošću. Hvala vam.